Прекинем остановлението се електрична енергија во централната градска подрачја во Скопје, во делот Кестајковци и во делот во Бутел. Тоа е поради силината на земјотресот. Реагира веднаш заштитата на трбостаниците на 10 киловолтното напонско ниво. Веднаш самите трбостаници реагира заштитата и се исклучува за да не настанат поголеми штети и поголеми несреки. Оние што се трбостаници далеченски водени веднаш се вклучени под напон. Делот аеродром веќе има напојување, делот Каркош има напојување. Останатите што не може да се вклучат далечински, екипите ги вклучуваат. Така што се работи за некои помали дефекти. Имаме најава за некои паднати столбови во населените места кои беа погодени од поплавите, но таму екипите се веќе упатени да работат, да ги санираат дефекти и да може да воспостават нормално снабдување. Екипите велам се на терен, вклучуваат трбостаница по трбостаница. Нема големи штети во дистрибутивната мрежа, тоа е само реакција на заштитата од силината на земјотресот.